Денеска во среда, среќно го отвараме дневниот центар за лица со попречена среќа. Навистина убав ден. Јас сум посебно горд што првпат отвараме јавна институција која што е општинска, со поддршка од Министерството за труд и социјална политика. Морам да кажам дека Министерството ни излезе во пресрет за отварање на овој центар, бидејќи навистина во општина Чашка има преку 40 лица со попреченост на територијата на општина Чашка и се надевам дека овој капацитет од 12 лица ќе ги задоволи минималните потреби за понатамошно функционирање и очекуваме оваа приказка која што денеска ја започнуваме да прерасне во уште поголема приказна и да има среќен крај. Само кажете им колку има вработени. Дневниот центар за лица со попреченост ќе бидат во првите моменти шест лица згрижени, мислам вработени, ќе има социјален работник, ќе има психолог, ќе има медицинска сестра, негувател и останат технички персонал.